jeden. Дечки, значи фала много сите што дојдовте тука. Значи некој од вас прв пат среќам, одма се осеќува ова енергија и да дадам мал увод, отиве собрав тука оти дојдовме. Значи, прво имам идеја да направам домакинства независни кои што сите заедно ќе формираат еколошко село, подоцна еколошки град, а можеби и држава. Затоа што сега во Италија се случи една мала комуна така да создаде сопствена држава. Сега концептот, они сега создадоа сопствена држава. И сега концептот на тоа почиње од едно вакво место. Например, сите дојдеме на едно место, една групација се населува тука, друга групација околината, трета у непосредната околина и по некој време се издружуваме. И сега, за да се направи тоа, треба некој да поведе. И сега јас како поискусен во таа работа, одлучив да поведам, да давам иницијатива. Е, вие сите што сте тука, значи да давам реална иницијатива, не само да седиме сега на Facebook, да зборуваме, да теоретизираме и да ни помине животот така и на крај да останеме заробени во овој систем. Значи ништо не направиме. Значи направиме реална иницијатива. Едноставно кај не ни е убаво, напуштаме. Ако не му е некој туку во природа, ќе си напушти. Са првиот чекор е за тоа и да се земе парче земја. Земе парче земја кај што ќе се изгради една куќа на пример, и кај што ќе живееме сите на почеток. А после ќе се шириме во околината. Значи тој концепт е многу познат, многу лесен за правење. Само треба желба. Е, сега, кој што гледам, има тука многу луѓе, многу сум радосен. Ја, например, кога почнав со мојот живот, немаше волку заинтересиран, способно млади луѓе. И стварно сум фасциниран колку има сега некој движење на кај природата. И сега и тоа да го искористиме некако, да сдружиме енергијата и да направиме нешто. Ама да направиме нешто реално. Првиот чекор пробам да го направам јас и затоа ги правам и овие работилници. Пробам да ве соберам и да дадам некоја иницијатива, да дадам малце енергија, и да ви кажам дека може да живееме надвор од градовите. Значи не е толку тешко како што мислат сите, многу едноставно. Јас на пример го напуштив градот без нула, без ич пари нема. Не знаев што е мотика, не знаев ништо. Затоа некој од вас ако се мисли за тоа дали може да го напушти градот без да има некое знаење, да му кажам дека може да го напушти градот слободно. Затоа што е многу лесно и многу едноставно. И сега мене тоа ми е идејата, моето знаење да го проширам и да мотивирам повеќе луѓе да се организираме некако. А можеме да направиме организација само ако се населиме сите во една околина да живееме. Да. Разбирате колку е едноставно тоа. Например, јас сега имам тука земја. Ако сака некој може да дојде да си фати земја на ридот. Да си фати да си направи куќа. Некој да си фати подарен земја. Може секој да дојде да се насели. Не е некој проблем да се насели. Кој ќе ти направи тука проблем да дојдеме повеќе фамилии да живееме? Па хеликоптер нема да не бутат. Па не може, нема пат да дојде да ти ја сруши куќата и можеме да се населиме. Значи тоа е изговор, кога викаат луѓето немаме земја, немаме пари за земја. Во кажам како пример, не мора тука да дојдеме, може да купиме земја некаде. Најдобро е така, ама, да не прават проблеми после. Ама да, не, остави ти тоа. Така ќе останеме заглавени цел живот, ако бараме идеално земја, идеално земјиште, нема никогаш да испаднеме. Да, точно тоа е. Никогаш нема да испаднеме, тоа е факт, тоа се замајување само. Да. Значи, ако, само да кажам, сега ви кажам опциите што ги има, за да се почне од некаде. И многу е лесно и многу едноставно. И јас не можам да сватам, ако ќе видам волку луѓе, мене ми дава енергија и мотивација дека е тоа возможно да се направи. Значи, стварно е возможно да се направи, само треба да се направи еден исчекор. И сега тоа ми е мене целта, воја кажувам како увод, зошто ве собрав, која ми е мислата. И како второ да пробам да ви пренесам некој практично знае. Например, јас сум природен градител, градам куки, и ќе пробам тоа да ви го пренесам како почеток. Да имаме практична основа да живееме во некој објект, во некоја куќа. Оти кога ќе се селиме надвор од градот, прво што ни треба е живеалиште. Прво што ни треба е живеалиште, а живеалиште можеме да направиме од самата земја што е околу нас. Ако има камења, можеме да направиме од камења куќа. Ако има земја, можеме од земја. Значи, многу е лесно да се направи куќа. Јас тоа го знам и тоа знаење пробам да ви го споделам. Сега ќе одиме горе, ќе работиме на таа куќа, ќе видите како се прави со земја куќа.
Ама има многу други методи за градба за куќа. Значи тоа не е пречка да се испадне од градот. И опциите се многу големи за да се испадне од градот и да се создаде некоја зедница, која што со текот на времето ќе прерасне во нешто поголемо. Само тоа треба. Значи многу ме радува што има луѓе заинтересирани за тоа и се надам ќе протече некоја енергија. Мене тоа ми е целта, да ги мотивирам луѓето реално да направат нешто. Дека ние имавме лани една инициатива да купиме земја, не ни успеа. Тоа испадна многу тешко да се купи земја, заедничка земја да биде. И затоа сега одам пасом ова инициатива, да пробам да ги здружам луѓето на било кој начин. И сега ја го правам тој чекор, еве го почетокот. Ама не можам сам, мене ми треба помош од луѓе. Е, сега вие дојдовте и баш ме радува тоа. Баш ме радува што има некоја енергија, има некој проток. А за понатаму ќе видиме како ќе биде. Ќе кажете кој каков интерес има, кој каква идеја има да прави нешто, кој какво искуство има. Моето искуство е да тоа што ја за едни 5 години станав од човек кој што не знае да држи мотика во рака, до човек кој што гради сам куќи и е независен од системот, само одржлив. Значи јас си предадам собствена храна, имам собствена вода и сум скрос независен од системот. Значи не треба ни многу време за тоа да се направи, за таа трансформација. Во врска со твојата куќа кога ја изгради, имаше проблем со инспекции, со идеја за легализација, нешто ти бара воа, но таква или немаше воопшто проблем? Абе види, генерално кај нас е лабаво за тие работи, не треба да се плашите од тоа. Ако сакате да си селите во природа, можете секаде да си направите куќа слободно. Кај нас е лабаво, не, никој нема да ја ти руши куќата. Така и мен имав некој мал проблем на почеток, ама брзо се надмина. Кога прави со земја, не се рачуна дека е цврста градба. А ако не е цврста градба, нема потреба за дозвол. Извини, сегаш да кажи како монтажен објект го рачунаат и кога правиш од глина го рачуна како монтажен објект? Не е како монтажен објект. Значи има цврсти објекти, оти нашата цивилизација сега знае само еден тип на градба. Тврда градба што вика. Таа е градба со бетон и со железо. И они можат само таа градба да легализираат. Затоа што само таа ја знаат. Другите градби не спаѓаат под таа тврда градба, што значи бетон и железо. А мојата куќа што е во еко селото, јас ја направив со рециклирани материјали и без вложување во неа. Нема вложено пари во неа, едноставно ја направив. Значи и тоа е возможно, се направи и куќа бесплатно. Во ви кажувам сето не за да ја да кажам што сум направил, туку да ви кажам дека има многу малце пречки за луѓето да живеат многу посреќен живот од тој во градовите кај што се несреќни. Скоро и да нема пречки. Се ни е дадено, значи се е слободно, ние сме слободни луѓе, можеме кај сакаме да живееме, а сепак седиме некаде затворени. Се чуваме сами во некоја средина, кај што никој не тера да седиме, сами се чуваме таму. И нема никакви пречки да се испадне. Било финансиски, ја ви кажав, можете да почнете со 0 денари, ете, јас сум пример. Може куќа си направите, ете, сега ќе ве научим како се прави куќа. Некој исто и за храна можам да ви кажам како се произведува. Значи многу едноставно сето тоа. И постои некој страф околу сето тоа испаѓање, ја ако испаднам од системот, веле што ќе правам сега, што ќе живеам. А не е така, ако ти испаднеш, надвор имаш многу повеќе ресурси за живот. Самата природа ти дава, самата земја ти дава храна, самата земја ти дава куќа, околината ти дава енергетска заштита, те прави да се чувствуваш убаво. Кога ти собереш тие работи, нема никакви пречки да се испаѓам надвор од градот. Освен луѓе. Единствена пречка моментално за живот надвор од системот се луѓето, нема луѓе. Например, јас живам тука и сум сам. И се ни е дадено, освен ресурсот луѓе. Ресурсот луѓе ни е затворен на едно место и го држат таму, да. И ти се имаш надвор од градот, имаш храна, имаш објект без пари, имаш енергија божанска, што ти иде околу тема, немаш луѓе. Да. И сега главната борба е како ти луѓе да се натераат дека они се ресурсот и дека они мора да бидат исти интереси, не мора, доста е да има луѓе, општо како ресурс луѓе да ги има. За помош, за дружење, за песна, за размена на енергија. А ние треба да живееме во зедница со луѓе, со растенија и со животни, тоа е тоа свето тројство. И сега ние имаме растенија и животни тука, ама нема луѓе. Нас животните ни ги тргнаа некаде по фарми, растенијата се на плантажи како монокултура ги одледуваат, а луѓето се во градовите. И ние сме одвоени еден од друг. И во природата ги имаш тие две работи, ама немаш луѓе. И ние за да функционираме, за да создадеме синергија, нас не треба синергија за да постоиме. Самата енергија не ни е доволна. Ни треба синергија, ни требаат луѓе. Само тоа фали за животот на надвор од градот, луѓе. Обично, јас сум поборник на тоа дека успешноста е во едноставноста. Колку сме поедноставни, поедноставно живееме, толку е поубаво.
ама ете некако се научивме сите на вакви работи, некои да зборува, да филозофира, имал си ја така. Таква е енергијата сега, таква е времето. Еш физички од место кој што не ти е убаво, се ставаш физички во место кој што ти е убаво. Само тоа треба, ништо повеќе. Ништо повеќе околу таа тема, тоа е толку едноставно. А за друго нешто, ја можам да ви кажам сега за градба, некој ако интересира, природно да ме праша. Ја имам идеја. Пример, ако се... Ако се створат заедници тука и секоја се изграде кукичка... Да, да. Пример, на како... Боа место, например, земја го да, да, може. Пример, ја сега се замислувам, имам визија како би било најубаво ти секој сака да има допир до реката. И секој до реката со своје патче да си направи, сакаш и... Така, пример, така. Тука е на кукија посебно патче до реката, тука е на кукија посебно патче до реката. И сега околу кукијата шума. Значи, као да, е, да, да нема допир и неколку шетал таму, да не се гледа, значи дрва се посадат и патиште да се, да се направат дека, пример... Да, да, да. Може, види, тоа ти шо кажеш е практичниот дел. Јас зборувам за почетокот сега како ви бил. Например, почетокот е ти да дојдете со партнерката, да си најдете место у близина. Насвакеш. Тоа е почетокот. Ние сите да си бидеме на помош едни на други. Сите да си бидеме тука, ето за таа куќа ти шо кажеш за пат, че сите ќе дојдеме и ќе направиме пат, тоа не е проблем. Е, за тоа па не треба многу да сме оддалечени. Не треба да бидеме многу оддалечени, ама не треба да бидеме ни многу близко. Да. Ти ќе се угушиме меѓу себе, сите сме различни луѓе. Да. Оти, ке човек е многу важно, ние кои идеме на вој свет, Бог ни дава некоја мисија. И за да дојдеме до таа мисија, ние треба да развиеме индивидуалноста во нас. Преку индивидуалноста ние идеме до таа мисија, што ни е дадена. А ако сме сите тука, ние не можеме да дојдеме до таа индивидуалност. Ќе се угушиме еден со друг, некој индивидуално се поголема, некоја помала и ќе превземе таа што е поголема. Убаво е да си бидеме на некоја оддалеченост, да можеме да си помагаме еден на друг. Тоа за мен од моето искуство е идеален план. Затоа што идеален план. Треба да има и површина сега. На оваа површина си наследиш ред патлиџан, чушка, дрвца, а ако сме многу близко, ќе нема толку простор за клена. Ќе ги јадаме. Тој концепт, ја мислам дека е најприфатлив и дека е најубав за одржување. Да живееме сите на некоја одредена локација. А сега, те да речеме за површина за храна. Кој принцип би бил по-добро? У своја куќа да се секој своја храна се одделува или голема фарма и сите на неја да работат? Најубаво е секој да се одделува сам храна. Затоа што тоа ќе имаме разновидност на храна и ќе можеме да се разменуваме. А на фарма не можеме толку многу да произведеме. И плюс некој ќе се устручи за патриџани, некој за компири, ќе се научи некој за пчели. И ќе можеме, ако работиме на се, не можеме се да научиме, да се усовршиме. Да. А некој ако одделува само пчели, ќе стане добар во пчели. Да. Некој во компири, некој во патниџани, после ќе се разменува. Да. Ама види, дрвена куќа ако правиш, онако прво нема многу изолација. Да, сега тоа е многу, многу трошек, тоа е стапито. А плюс се сече многу шума. Многу шума се уништува, пола шума ќе се исече за една куќа да се направи. Голем дел од шумите освен тоа за тие куќи, тие не се природна градба, ама не се еколошки. Јас зборувам за природна еколошка градба, на таа и давам предност. Е тоа е, ако ја градиш со земја, земјата ти е секаде околу нас. Најголем ресурс е земјата, нема поголем ресурс од земјата. Секаде околу нас е земја. А дрва треба да одиш да сечеш некаде, па треба гориво да се пренесе и сето тоа. Од било која земја можеш да направиш тоа? За овие куки не можеш од било која земја, треба да содржи глина во неа. Значи, освен бесокливата земја, што е покрај реките и езерата, секоја друга може да се употреби за градба. И тоа е предноста од таа дрвената градба. Плюс дрвената градба е многу скапа. Па треба да влезеш во истата стапица, да штедиш за таа куќа, да штедиш. И падаш те. Тоа е со глина. Не тераш со вреќи или може да биде на класично зидање, место малтер да ставаш глина и слама и камен, така и тоа. Ја градам два типа на куќа. Едната е earthback метода што викаат со полнење на вреќи со земја. Така? Како што е ваа, сега што ќе одиме горе да работиме на неа, практично ќе видите. И друга каде што се меша слама и глина и се вика коп градба. Таа не ти требаат вреки, туку само земјата и глината ја правиш во како во форма на зид. Само вокал, не вокала, поредиш на лице место. Да, на лице место ја редиш. Доле ставаш камења, например, како е куќата, правиш темели од камења и после на неа ја ставаш таа смеса, ја редиш. Ја правиш векни леп, како леп и ја ставаш една до друга. Остраваш еден камен над нејзе или не? После продолжува само со глина. Горе. Таа е уште една метода, таа е уште полесна од вас, со вреки, ти треба само земја. Глина, слама,
ќе ти покажам, тоа е глина, слама и вода треба, може и малце песок, ама не мора песок. Највеќе треба глина и слама. А Асов реки е најјака градба, затоа што која ќе се заврши, оно кој се направи купола, станува суперструктура. Ништо повеќе не може да се руши. Ништо. Дури ни оган не може ништо, ни земјотрес не може, оти нема темели. Во Непал 2014 или која беше, има се земјотрес, 7,5 рихтера беше земјотрес во Непал. И таму градат вакви куќи од Артбек, сите куќи во Непал или напукнаа или се срушија. А овие куќи што беа со оваа метода градени останаа скроз здрави, сите до една. Они има околу 700 вакви куќи во Непал. Највеќе градат таму. Сите куќи останаа после тој голем земјотрес и оттогаш владата со закон реши сите градинки, болници и училишта бидат со оваа метода. Затоа што се покажа неуништливо. Кога ќе се спои врекјата, од тежината она станува неуништлива, станува суперструктура. И се тестираше ето у Непал на земјотрес дека она отпорна и на земјотрес дори. А тестиране во Америка на машина за земјотрес, машината мери до 10, куќето не се сруши. Значи нема машина што може да измери до кога може да се сруши. И тоа е фасцинантна градба. Некаде 5 години кога сте кај живите во природа. И какво искуство имате со ладни зими, со тешки зими? Ами види, кога си во природа нема тешка зима, се учиш да го сака секој годишно време. И ти не му се плашиш на времето кога дојде зима, ќе измрзнам, ти му се радуеш. Викаш, леле, ќе има снег, ќе има мраз, реките ќе замрзнат, ќе има мразовци, ќе ги гледаш. Сваќаш, ќе се формираат мразовци по карпите, ти му се радуеш. Не се плашиш од неа и со самото тоа телото ти се навикнува. И ти немаш голем проблем од зимите. А ако мислиш на практичен дел, кога си во природа има многу дрва. Има многу дрва. И ти комотно можеш да се грееш без да ги наштитиш на шумата. Комотно, со суви дрва да не сечеш. Да. И зимите са најмал проблем. Знам дека и тоа е дел од плашењето, па шо ќе прави зимовска, ќе заглавиш. Значи не се проблем, ќе научиш да ги сакаш, верувај. Оти ти кога си у природа, усе се заљубуваш, у секој годишно време. Оти го гледаш какво е, кога си у град го гледаш од прозор. И викаш, леле, ако испадам надвор, ќе ми виде вака, ќе се наводенам, ќе ми студи. А вамо си цело време надвор и се соживуваш, ти е убаво. Ќе се научиш да го сакаш. Самата куќа од земја е потопла, така не ли? А куќите од земја, да, они се енергетски ефикасни. Енергетски ефикасни се, тоа значи дека они во лето се ладни, а во зима се топли сами од себе. Самата структура, самата земја топли. Ја, например, во мојата куќа зимно време, најниска температура ми била 12 степени. А летно време, највисока 25. Значи, да, за таму, таа што имам направено, по која што живеам веќе 5 години. Значи, во таа куќа фактички немаш ни зима внатре. Ако запалиш оги, многу брзо се стоплува. Значи, самата куќа те топли. Значи, ако направиш бетонски објект или такво нешто, тогаш може да имаш тешка зима. Тогаш иде тешката зима. Ако ти го исклучат парното или тие работи, е многу тешка зимата. А у природа имаш ресурси колку сакаш. Немаш. Тоа е само некој страв, што се кажува, а не е реален. Не е реален. Не. Мислам се вика арчип тие едни. Ти баш имаш тука рипча, тие не ги правиш арчип, со се вкопани. Аха, е па ние правиме нешто слично на арчип горе сега. Ама не е вкопаната, или е? Вкопана е, таа е во ридот вкопана, да. Вкопана. Да биде практично пола куќа да биде... Да, па оваа куќа е во ридот, ќе се качиме, ќе видите. Вкопана е во ридот, само има направено појас околу неа, со камења треба да се полни. Исто и кај арчипот се користат многу вештачки материјали, многу гуми се користат, а тоа зрачи и мириса, и тоа е негативна страна на арчипот. Како изолација, да? Како изолација, ама не убава го. Да се користи масата на земјата да се топли куќата и да се лади. Тоа е... Вкопани се само предвидове. Да, ама тие куќи се ефикасни. Немаш ли покрив, например, идот ти е покрив и само една страна ти е отворена. Тебе, што е стрмно вовде, тама може примат. Ама тие куќи се ефикасни во топли клини. А ние, например, тук има много влага и таа куќа може да ни прима влага. А во топла клима е идеално. Ние лани на работилницата оваа куќа направихме и ја направихме на 5-6 работилници по 2-3 сата работете. Значи тоа ако собереш еден викенд,
Значи едно мало кутиче се прави за еден викенд, да. Колку луѓе, да. Брзо одива, брзо. Иначе ако се работи полека за две недели се прави кутиче. Немам тренери, не многу, ама сега правиме денес за овој, утре за тој, па за тој, и ако сме заедно го правиме брзо. Јас од мал со татко. Така, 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 па тоа е идејата, па тоа е идејата. Ако сме јаки на имаме колку сакаш до нас, тоа е добро за вода. 3 метра под земја има. Колку да има 4 вода. Сакаш да кажеш 3 метра само се копи и вода има. Вода има, да. И тоа убаво за пиење, чиста вода. Има вода, водата не е проблем. После, од како ќе се дојде вода, кој се чекорите да се поврза или... Па после можеш или со кофа, или со соларен панел да си ставиш пумпа да ти ја вади. Јас со првиот што се согласувам да земам чекори да направиме. Да, гледа, значи мене тоа ми е целта на вие собери. Да мотивирам некој да се приключи, да, браво. Ето, да, браво. Значи, веќе успешен собирам, да, супер, баш ме ради. Има ли некој да ми се придружи? Няма сам ќе видеш, ние само така збори. А сега ќе одиме горе да практично да правиме кутија, таму може нешто да прашате. Бидејќи веќе почна да основата, темелите, како се направени, како се почнува. Бидејќи таму е веќе при крај, а почетокот како? Да, да, вие не бевте лани на работоните, сите сте нови. Сега горе имаме кутија направена, она е веќе дигната, во форма е на собирање. Кутијата се почиња што се формира круг, се црта круг. Тоа е многу лесно, може со конец да се нацрта, може со синџир, со било што. После се копаат темели, темелите не треба бидат многу длабоки, околу пола метро, и се полнат со камчиња. Темелот е многу едноставен и е целосен. Не се става на едно место темел, туку се копа круг и само се полни тој ров со камчиња. И после на тие камчиња починјаат да се редат бреките. Се реди еден ред бреки, кога ќе се заврши првиот ред со бреки се става бодликава жица. За вториот ред да го залепи една од друга и да држи да не мрдаат никаде. После кога се заврши вториот ред, па се става бодликава жица. На секој ред имаш бодликава. Бодликава жица, да. И таа куќа полека ја собираш. Малку по малку ја собираш. Сега ќе видите горе сме дојдени до некаде и на крај само една вреќа ставаш и ја правиш купол. Ама не мора иде со бебе, може да. Ако сакаш да, ама куполот е убав енергетски објект. Што внатре кружи енергијата, таа вибрација што создава што куќето се шири на околината многу. Да. Пута 20 зависи кукава ќе ја правиш. Со прогресија се рачуна тоа. Затоа ако живееш таква кука имаш и одговорност спрема околината. Ако мислиш нешто лошо, ќе тоа си ти некој многу далеко. Ако пееш, ќе се развесели. Да, ба, она е појачувач на енергијата. Затоа се куполите толку убави. И затоа ни ги тргна, тие што ги тргна, сите имаат куполи. Да, а ние, да ние живееме во коцки, а во коцките се собира енергијата. Ако живеете во куќа, ставите растение на некој кош, растението ќе овене. Во секој кош дома пробајте, ставите растение и видите како ќе се понаша тоа растение. Значи таму се собира таа енергија од секаде и стои. А кога е во купола си врти. И куполата за тоа е убав објект исто, се направи од тие енергетски. И натре се осеќаш по-младо, по-убав. Воздухот е чист, воздухот кружи. Куполата е најубав објект. Јас сум за купола секогаш, да. Се што може да крене енергијата, пример, ние порано на ридовите во Македонија сме имале ветски кули. Тие ветски кули градеше една Југословенската народна армија, а ги водеше Тито, кога се растори Југославија. Сите држави, вклучително Македонија, ги срушија тие кули. Тука на Ридот имаше таква кула. Единствена држава што ги гради тие кули, што ги задржа е Словенија. До ден денес е. Словенија тие кули ем ги задржа од Југославија, ем секоја година ги доградува. Са видите кај е Словенија, кај сме ние другите држави. Сите сме у хаос, у дисбаланс. А они секоја година прават кули нови. Материјали и кога иде космичката енергија преку земјата, па се враќа назад. И фактички он ја неутрализира таа негативна енергија од небото. А словенците од ден денес ќе ги прават. Кај ни тоа не е табу тема, они ги градат. Само минатата година направија 14, мислам. Кога поврзеш ти цела територија со такви ветски кули, ти си заштитен од тоа зрачење космичко. Оваа цивилизација не ги користи тие ветски кули повеќе. Па се рачуна напредна, да. Технолошки напредни, она не верува на тие објекти. Например, не може на ваа цивилизација да ја кажете дека објект може да те спаси од драчење. Не веро, они бараат нешто технолошко. Научив ја за ветските кули, кај мене во селото направив мала ветска кула. И направивме пред куќата кај мене, расчистивме земјата, околу една недела или две недели околу кулата почнаа да растат лијани, цвекиња. Околу неа се беше вака залепено, а околината беше празна. А околу неа се си растеше. И сега таму кај мене еко селото правам голема таква. И кај мене еко селото, ако приметив сите кога бевте буја од зеленил. Другите ниви нема. А кај мене се расте кој джунгла. Еве тука гледате како е. А кај мене кога ги тидете, ги видите колку живот има. Секакви растенија, секакви чаеви, се си расте.
Значи докажани се дека делуваат, не видено и докажано е чират енергија на Конго. Да, ама нема врска нашето знаење, нашите информации ако не ги примениме. Тоа време не удавија со информации. Значи јас сум оверлоуд информации, од секаде да ти информации, информации. И што со тие информации? Ќе напишеме книга, што да правиме? Камен да ги напишеме. Што да направиме со тие информации? Работа е да најдеме практична примена како се заштитиме. Ете, имаме информации дека има значење негативно, ќе напишеш кула, ме разбира. Нема потреба од таа информација, да. И нема потреба. Да, и оно, тие информации нас не стопираат у чекорот. Сега сте замрзнув, имаш толку информации, не знаеш што да направиш. Хајде да фатам се, ваа информација во ми кажи. Чите, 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 наместо практично да работиме, да се развиваме. Ама не можеме ние веќе практично работиме. Не можеме, ние се плашиме да спиеме надвор, се плашиме од дошло. Сега додиме практично работиме, да, ја многу информации кажам. Тоа е, гадате колку едноставно, нема никаква филозофија, секој може да направи, значија може да прават. Треба да можеш да кренеш само една топната земја, ништо повеќе. Вичи като ти се полниш. Ако ова не е само машка градба, секој може да гради. Секој може да гради, секој ще може да крене кофе, секој може да гради. Полниме со земја. 500 вреки, 5000 денари, по 10 денари вреки, така нещо. 13-14 јас прашам вреки. Не, вие се помали вреки, има два типа. На вреки? Да. Најголемите се по-големите. Вие с големите по-тешко е за работа, значи вие се по-мали вреки. Ага. Има големи бели, овие се по-мали бели. Да. Вие къде можеш да ги кренеш големи? Така, да. Но вакво, па не знам. Вие се по 10. Право ти кажа. Ако ти има вие оце. 80 на 45. 20 квадрата кузия. Да, знам да праша. Секоја песна од Сабајле што ќе ја чуете би го спроведува животот, тоа е... Затоа пазете што слушате, многу е битно човек да знае што слуша, пошто музиката е движење. Сега ние, така, колку што можевме да се поврземе со силата, со Господ, како кој да ја вика, со изворот, имаме некои така помалце, некои кодови, спуштено, колку толку, колку што биле способни во момент да бидеме подобни. И би сакале тие кодови да ми ги поделиме и на вам. Така што многу сум благодарна што имам оваа можност за да можам да споделам нешто што јас го чувствувам како божествено. И со
to da ve sprovedamo obava svet. Вчера изкомпонирав една песна специјално за тука, така ми дојде, како за ова сеја што се собираме ние. Само вчера сум ја свирала, ќе ми простите ако ја утињам. Така да со таа ќе почнам. Хвала ви уште едно. Thank you.